Туризмот во земјава продолжува да бележи катастрофални резултати како последица од ковид кризата, која најмногу го погоди токму туристичко-угостителскиот сектор. Според последните податоци од Државниот завод за статистика за месец јули 2020-та, бројот на домашните туристи во однос на јули 2019-та е намален за 4,8%, а на странските дури за 94,9%. Бројот на странските туристи во јули 2020-та изнесува 4991 наспроти 97.600 во истиот месец од минатата година. Домашни туристи пак имало 70.000, а лани во јули биле 74.000. Значи, поради COVID-19, ние како туристички агенции сме најпогодени, можам да кажам, во целото стопанство економско. Многу е слаб интересот, значи, за летување. Дефинитивно ова ни е промашена сезона, значи, лето 2020. Турција пред се се бараат и неколку викенди тука низ Македонија, Охрид и Дојран и планините, значи, Берово, Маврово, овој предел на Македонија. Во периодот од јануари до јули оваа година, во однос на истиот период од претходната, вкупниот број на туристите е намален за 67,4%, и тоа кај домашните има намалување за 43, а кај странските за 79. Во истиот тој период вкупниот број на ноќувањата е помал за 56%, и тоа кај домашните туристи има намалување за 30,8%, а кај странските за 80,3% во споредба со првите 7 месеци од минатата година.